Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Парите во игра се мали и сега за медиумот е релативно скапа работа. Опрема, новинари, да, да, интелектуален труд и така натаму. И сега од една страна државниот државна поддршка за нешто што треба да значи јавна сфера и јавен интерес не е нужно лош или информирање нели за активности што на централно што на локално ниво. Проблемот се јавува кога тоа ќе се злоупотреби, тоа минатите 11 години ајде гледаме и сега се изнаоѓаат иновативни начини тоа да се злоупотреби. Ние одиме во една фаза на затоа што сме се изгореле од жешко млеко, сега дуваме у ладен јогурт и сега се креираат нови системи на мониторинг и контрола и на ограничување законски, кои делумно мислам дека ја успешно ја одиграваат својата улога, иако како што видовме во прилогот се наоѓа начин тоа креативни да се знаат да, се наоѓа начин, ама се ограничува, значи пропорцијата на злоупотреба што претходно беше милионска преку државните реклами како се финансира приватни води што телевизии по 2,5 милиони еден медиум само и не само тоа и со овие паралелни субјекти, значи сега баш во една студија регионална за ризици за демократија во Западен Балкан што пишуваме со колеги од, од регионот, заклучуваме дека еден од клучните предизвици за демократската средина во овие држави е и за слободата на медиумите се медиумските собственици и нивните бизнис лукративни интереси. Да, имаме чест... медиум кој што има друга фирма, градеш ништо, например, градеш ништо, добива така тендер, и тоа е исто, кај нас е проблемот да, што исто, например, најголем дел од медиумите се... не име кор бизнес, медиумскиот бизнес. Так, да. Па дури и да е кор бизнес, пак сега, знаете, видете се, тоа е, тука е тоа интересен момент. Ако е кор бизнес, тогаш повторно имаат интерес да работат со државата, затоа што тие пари се лесни пари, нормално, тие на некој начин ја компромитираат новинарската слобода, но е стратегија за преживување. Исто како заради ограничените ресурси се користи е дури на некој начин, са не можеме да речеме ние седиме у медиум и збориме за медиумски слободи, то не е легитимен момент, ама е стратегија за преживување и тука ја ги разбира медиумските собственици. Но има и такви што ги користат медиумите како заштита за нивните други интереси. Да, ако имам јас градежна компанија, ако ми дадат голем тендер да копам, например, во рек Битола, тоа ми е гајле за... Така и се отвараа медиуми за да се задржат или да се направи вратка, како што беше случајот со телевизијата на Сеат Кочан. Значи, и во тој... Тука се случува голема злоупотреба. И тука, практично, најголемите непријатели на новинарите и на новинарската фела се нивните... вулгарно кажано, газди. И тоа се случуваше многу во, да, во минатото. Сега со овие измени пропорцијата на таа злоупотреба е намалена. Но сепак постои. Но сепак постои и многу интересно, например, ако не се лажам, имаше и во бомбите доста случаи кои вклучува луѓе од провладени медиуми. За нив нема сега некој кој знае какви сериозни ниту истраги, ниту пак пресуди и така натаму. А имаше термин, немаше дури ни истраги. Имаше термин, а имаше елементи. Куртон, вести Куртон. Како не? Ново во законско решение, мислам дека има доста, е доста контраверзно од аспект на тоа дека големи, навистина големи, 3,5 милиони евра годишно ќе се дадат за рекламирање на политички партии. А од друга страна превенира еден голем клиентелистички или корупцијски ризик што претходно постоеше, а тоа беше финансирањето на политичките партии од поединци и физички правни лица, кое секаде во светот е рак рана и е проблем на и на развиени демократии. Сега ова решение со давање, со практично истурање на пари на политичките партии од буџетот би требало нели да го ограничи тој корупцијски ризик.
делумно мислам дека ќе го ограничи, значи како policy maker, како некој што гради политики, мислам дека ова има смисла како решение. Од друга страна, ако го гледаме широко проблемот, повторно не знам колку ќе го ограничи тргувањето на совлијание меѓу партиите и други општествени актери. Конкретно за медиумите. И на пример медиумите. Може да префрлат на свои медиуми. Мислам дека нема да имаат интерес тајна, да дава. Се знае кои медиуми по десетини имаат едната и другата страна. Никој не ги обврзува партиите да внимаваат на рейтинзи, туку тоа е избор. Да, ама мислам дека има доволно пари на сите да даваат. Затоа што сепак тука интересот, тоа го гледам и у другава дискусија предходно, мислам дека сепак барем големиве политички партии, они имаат интерес сегде да бидат присутни. Не може да си дозволи СДС да не се рекламира на Сител, на Алфа и на Канал 5, а ВМРО да не се рекламира на, не знам, некоја друга национална телевизија. Мислам дека они ќе мора да одат на сите. Дури човек што иша и да одат повеќе на кај медиумите кои повеќе ги критикуваат. Е, сега прашањето е тука дали помаливе медиуми кои не се толку гледани, дали они може да подпаднат под влијание на одредена политичка партија која ќе истури повеќе буџетски пари во помали медиуми. Имате или ли во локални медиуми. Затоа што во големиве, значи топ 4-5 медиуми, они ќе одат, знаете, изборите се да се биде или не за главните политички партии. Истурањето на пари во медиуми е инвестиција за иднината. Сега уште пак што не се нивни парите, се буџетски, мислам дека ќе се оди на сите. И тука барем за тоа мислам дека нема ризик за корумпирање медиуми. Поголемиот ризик е по мене дали овие пари што сега ќе се истурат во медиумите, дали се доволно. Затоа што ние и така имаме кампања на претерување, кампања на многу трошење на пари. Не само за медиуми, и за рекламирање на билборди, за митинзи и така натам. Знаете, јас сум бил у Германија случајно на митинг на Ангела Меркел. Имаше 150 луѓе, од кои 50 беа контрапротест. Значи нема, со добро, мал град и така натаму. Значи таму нема таква масовност. Надмината форма. Значи, ние имаме огромна масовност, многу пари се вртат во тек на еден изборен циклус. И сега овие пари уште поише ќе го зголемат тоа растрошниство на политичките партии, а никој не ми гарантира нас дека партиите пак нема злоупотребувајќи го нивното политичко општествено влијание, особено партиите на власт, да одат и да бараат донација од физички и правни лица. Донациите се 3000. Пак има, пак е тоа отворена можност. 3000 од физички лица, 30000 од. Па добро, не е малце тоа. За да враќаат после тоа со тендери, тој клиентелизам со пак да. Со тендери, со некакви други типови на влијание. Значи дури може да биде влијание за вработување, за промоција, за повисоко работно место, мислам и тоа претходно се има случувано. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.